Јавното претпријатие за државни патишта од утрово ја стави во функција новата патарина на автопатот на коридорот 10 кај Гевгелија или поконкретно кај Смоквица. Возачите на автомобили во иднина ќе плаќаат по 100 денари во еден правец за патарина на оваа наплатна рампа, што претставува надоместок за користење на новиот автопат Демир Капија – Смоквица. Според ценовникот на јавното претпријатие за државни патишта, моторите на патарината кај Гевгелиско Смоквица ќе плаќаат по 60 денари, додека за останатите категории на возила висината на надоместокот за патарина изнесува од 160 до 430 денари. Конкретно, патничките возила ќе плаќаат по 100 денари, комбињата и возилата со приколка по 160 денари, автобусите и камионите по 290 денари, додека за големите камиони или камиони со двојна приколка 430 денари. Пуштањето во употреба на патарината кај Гевгелија доаѓа по завршувањето на реконструкцијата на локалниот пат, со кој жителите на гевгелиските села им се обезбеди алтернативна патна врска со Гевгелија. Граѓаните за патување по автопатот од Скопје до Гевгелија сега во еден правец ќе треба да издвојуваат по 280 денари за да ја платат патарината за својот автомобил. На коридорот 10 треба допрва да проработи наплатната рампа кај Демир Капија, која што треба да проработи во текот на наредните месеци, за да се собира надоместокот за употреба на автопатот од Градско до Демир Капија. Автопатот Демир Капија – Смоквица беше пуштен во употреба на 23 април лани. Оваа делница од автопатот е долга 28,2 километри, а изградбата чинеше 218 милиони евра и плюс 10 милиони евра за надзор.